Колку пари извоила нашата влада за заштита од загадувањето? Да дишеме чист воздух. Нула. Оти пресметано во проценти од вкупниот буџет, за воздухот се извоени само 0,03%, а од парите доделени за екологија едва 2%. Средствата кои што се извојуваат за финансирање на мерките и активности и планските документи на централно и на локално ниво, не се доволни за намалување на загадувачките субстанции. Според податоците кои што ги обезбедивме од Државниот завод за статистика, учеството на инвестициите и трошоците за заштита на воздухот во бруто домашниот производ во извештајниот период, заради тоа што ние го опфативме периодот 2017-2019, е намалено во однос на претходните години и изнесува 0,03%, додека во претходната ревизија тоа било 0,1% од бруто домашниот производ. Според ревизорот, буквално 0,03% од вкупниот бруто домашен производ се издвојува по однос на инвестиции и заштита за воздухот. Значи, ако се сведе тоа на заокружување на една децимала, тоа е нула. Значи, никакви инвестиции немаме. И тоа се намалени во однос на претходните години. Значи, имаме не само подобрување, него и влошување тука. Од 2016 до 2019 година, Државниот инспекторат изрекол вкупно 1323 инспекцијски мерки, од кои 92 платни налози и поднал 117 прекршочни пријави. Државниот инспекторат за истиот период поднал 8 кривични пријави, а изрекол 11 мандатни казни, спровел 32 едукации. Просека за овие години покажува дека од вкупниот број на инспекцијски надзори, само во 1% се поднесени прекршочни пријави. Само во 2019-та, наместо 1%, скокнал на 2. Анкетите на невладината пак Зелен институт покажуваат дека дури 75% од граѓаните забележале загадување, ама 50% од нив сметаат дека немало реакција.